Odime? Ajde. Mihael Teohorov, dobro dojде во подкастот Дез од денес, подкаст наменет за промоција и афирмација на современата македонска джез и современа музичка сцена. Драго ми е на поканата, драго ми е што сум дел од Дез од денес кај од овој подкаст, мило ми е што и јас сум некако дел од овој подкаст. Така, јас најнапред ти благодарам за мојата, што ја прифати поканата, затоа што долго време ми требаше да те убедам дека треба да дојдеш на овој подкаст и да кажеш збор два за тоа, за се што работите во аудиокултура, затоа што во последното време или во овој период од 2-2 и пол или 3 години сериозна работа правите со аудиокултура. И зашто сакам во старт да ви честитам. Но пред да те прашувам за аудиокултура, пошто за тоа ќе те прашувам главно, кој е Михаел денес? Што се прави Михаел денес? Па биди искрен. Јас сум по професија економист. Специјалност ми се финансиите. Меѓутоа тука во аудиокултура сум како дел од маркетинг тимот и организација на настаните кои што влегува во концептот Life ето аудиокултура и кои што веројатно ќе зборуваме малку покасно. Mm-hmm. Затоа има своја приказна, така да најголем дел во аудиокултура сум како организатор на настани во живо и промоција на аудиокултура како место, како малопродажен салон за аудио опрема, но и како место каде што се случуваат доста настани во живо, што од аспект на музички настани, културни настани, изложби и така натака. Добро, а од каде желбата да се занимаваш со музика, иако кажа дека овој комерцијалниот дел го работиш? Са, јас тоа го знам, малце за гледачите на подкастот, затоа што ги биде интересно. Многу луѓе кои што, тоест гости на подкастот кои што дојдоја, рекоја, фасцинатно е како овој проект функционира. И имаше многу интересни забелешки како останатите не можат да го пресликаат овој концепт кој што реално и е оригинален кај нас, наистина е многу оригинален, но вакви или слични концепти може да се среднат во поголемите светски метрополи. Сега, интересна е работата како кај нас да успе да се одржи толку долго еден проект, кој што, еве, рековме аудиокултура и лайфет аудиокултура, кој што има интересна приказна, нели беше да, идејата беше да се слуша музика така, да. На плочи или да биде преку репродукција. Суштината е баш во тоа. Mm-hmm. Кога ме прашаш како настане и како ова го има, mm-hmm, во по-големите градови, некако би може да кажам дека може да случајно настана, меѓутоа не е случајно и успехот, меѓутоа, mm-hmm, многу, mm-hmm, многу работа и многу труд има за сето тоа. Идејата во аудиокултура пред се е презентација на и продажба на аудио опрема, во склоп на таа аудио опрема, покрај звучници, појачала и така натака. Решивме во одреден временски период да донесеме и сериозни имиња од джез музиката во поглед на носачи на звук, mm-hmm, како плочи и цединја. И некако, за да сето тоа се што подобро искомерцијализира и приближи до публиката, така некако сосема случајно, а промислено, почнаа и настаните во живо, каде што сакавме да на публиката да им презентираме нешто што е оригинално, да привлечеме публика, да ја запознаеме публиката со различен стил на музика, со различни идеи, а они да уживаат максимално во тоа. Така да почна со идеја да се презентира, mm-hmm, mm-hmm, опремата која што ние тука ја имаме, а полека продолжи во еден, да речам, културен феномен, каде што, mm-hmm, почнаа да се, да, почнаа да се одржуваат настани во живо, што најде на изузетно добар прием кај публиката. Mm-hmm. Е, добро, не знам дали се сеќаваш, но првиот пат кога се сретнавме преку наш трет заеднички пријател и на негова покана, усвари, јас настапив на вашите системи, првпат, ако се сеќаваш, во Битола на Широк Сокак. И тогаш имавме такви даутс, нели, јас имав неверување како ќе свирам на хайфај опрема, како ќе биде и надвор. И после тој концерт едноставно сфатив дека усвари ова ваша опрема или тоа брати што го прави, нели, весо да го поздравиме, на вистина може
слободно да се користи како PA систем или за репродукција на жива музика, што еве изминатите веќе скоро 2-2,5 години се случува и ние навистина овде е перфектен звукот и секогаш кога настапуваме едноставно навистина со задоволство настапуваме. И сега сакам да те прашам. Добро што ме потсети, извини што те прекинувам, него баш беше тој настан во Битола како дел од презентацијата на аудио опремата и аудио култура во суштина е дом на Теохаров и е предвиден како концепт за да се презентира аудио опремата која што е конструирана од Теохаров. Теохаров е име на брендот, меѓутоа Теохаров е и презимето кое што го носиме и јас и брат ми. Ова е концепт и идеја на брат ми за целиот звук и производство на ваков тип на опрема. И во Битола беше баш тоа, уствари, прв настан на кој што ние сакавме да ги презентираме нашите звучници. И идејата беше да се презентира пред малку поширока публика во Битола на широк сокак и да, стварно беше тоа на отворено, тоа беше прва група. И покрај тоа што да речеме, стварно еве и твојата констатација дека тоа може да бидат и PA системи, меѓутоа не, идејата воопшто не е. Не е тоа. Но се свидеше на нив и беше онака, навистина беше убаво. Да, луѓето беа воодушевени и вие како музичари како први го пробивте мразот за после тоа да има, па јас мислам дека од тогаш па навака во аудио култура мислам дека па има преку 60-тина, измеѓу 60-тина до 80 свирки, може би и повеќе да се. Не сум прибрал, меѓутоа има доста настани. И многу е битно што вие, нели, преку концептот Life of Audio Kultura, ја поддржувате оригиналната уметност, што е раритет кај нас, навистина голем, затоа што многу ретки се и многу малку се местата каде што артистите можат да се представат со собствена музика, нели, превладува онај од другиот дел, ајде би го нарекол комерцијални, од каде што се изведуваат преработки или не знам кавер, но кај вас е она навистина оригиналната уметност и јас низ подкастите многу често знам да кажам дека со концептот Life at Audio Kultura ви успеавте да го вратите джезот на од фестивалската на клубската сцена за која што сите музичари и сите онекви љубители на джез музиката ви се благодарни за тоа што реално кај нас ако нешто недостасува на нашата македонска современа джез сцена тоа се джез клубови и аудиокултура е она најблиску до еден како би требало да изгледа еден джез клуб што да, навистина сме многу благодарни. Предпоставувам немавте таква намера, немавте таква цел во старт, но еве, добро кажа, тоа е културен феномен да, што се случи. Да, целта некако дека ние на сила сакаме да бидеме некако авангардни или алтернативни, меѓутоа со никако не сакаме да се поистоветиме со, да речеме, она што е мејнстрим или комерцијала. Баш сакавме да понудиме нешто на публиката, и на музичарите, и на сите присутни членови во овој концепт, оригиналност, и мислам дека го постигнавме тоа. Пак ќе кажам, не дека се стремевме да бидеме ние единствен клуб ваков, да не го наречам ни клуб, него единствено место, или пак се споредувавме со некој, па правиме нешто за да бидеме поразлични. Но, зато кажав оригинален концепт, не, кај нас е да, истина. Да, али се случи, веројатно, само по себе, целиот овој амбиент, целата идеја да се презентира музиката во најдобрата форма, се трудиме да биде ограничен бројот на луѓе и не се трудиме, него го ограничуваме бројот на луѓе ради просторните капацитети и не само ради просторните капацитети, туку и тоа да луѓето што ќе бидат веќе присутни, што успеале да резервираат на време свое место, да навистина уживаат во музиката, а и музичарите досетат дека публиката е додена баш за музика. Така да некаков сплет на доста околности овозможи да изгледа тоа така. Па, но друга страна пак и сите концерти се снимат аудио-видео и се поставуваат на YouTube каналот и на социјалните мрежи на аудиокултура, па така и луѓе кои што нема да успеат да си букират, да си резервират место, можат преку лайвстрим да ги гледат да. Концертите или после преку архивата да ги погледнат концертите. Да. Иако не е исто. Сигурно не е исто, пошто суштината е да се слушне во живо и да се слушне репродукцијата во живо на аудиосистемите кои што ние ги произведуваме. Тоа е суштината. Меѓутоа, моментот со снимање во живо, сакавме да има некаков
и малку обштествен, односно обштествено одговорен карактер, дополнително на музичарите што ќе дојат тука да им овозможиме да, да добијат некаков запис на кој што, ете, и ќе се сеќаваат, и ќе го преслушуваат, и може би ќе им служи во комерцијални цели да си се представат после тоа себе си. Така да мислам дека снимањето во живо даде дополнителна вредност на, на, на сето. Да, секако. На почетокот пробав да те прашам кој беше твојот пат за да стигнеш тоа што си денес, Михајла, ама одма ја фативме за аудиокултура и мислам дека, дека секако да, фокусот ќе ни биде за аудиокултура и проектите кои што ги, ги правите. И ги правиме заедно, се разбира. Но ајде да видиме почетокот твој, како беше, како стигна сакаш музика, како се зарази со музика и на крај на, на денот да сакаш, бидејќи ти си со самото тоа што ги организираш и ги правиш концертите, едноставно спајаш во категоријата на продуценти на джез музика. Кај? А ја се доживам да различно. Не, моите почетоци, а и веројатно може би идина се доста поразлични од ова што е вака на, на, на прво видување. Како што кажав, специјалност ми е економијата и финансиите, така да јас долго време бев и во банкарскиот сектор. Некои 7-8 години работев како банкар. Сега во моментот сум повторно некој финансиски аналитичар, меѓутоа во, во меѓувреме имаше и период и се уште голема активност околу аудиокултура, каде што, како што кажав, брат ми е Веселин оној кој што ги го започна концептот на, на производство на аудио опрема, пасиониран слушач на музика, пасиониран конструктор на, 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 на производи за, за врвен звук, така да он тоа го прави веќе 20-25 години, мислам дека активно, со тоа што во одреден временски период, некако при заеднички разговори и така натака, се виде дека и рековме дека може би треба малку да се посветиме на малку поголема маркетинг активност и подигнување на брендот на малку повисоко ниво пред поширока публика, така да се почна се развива брендот Теохаров, она како што кажав дека е домашниот бренд за производство на, на аудио опрема, а аудио култура пак настана како дел од тој концепт. Каде што во аудио култура покрај Теохаров има и други брендови, а други брендови има процес за да може публиката да спореди што да, е она што ние го произведуваме да, во Македонија и она што се врвни брендови во, во светот, за да може да се направи споредба. Така да моето действие во аудио култура и во маркетингот беше значено. Фала Богу и во финансиите, бидејќи сум да одговорен одржи за, за, за финансиите, да, за начинот на, на функционирање, у секој предпријатие мора да се посветува особено внимание на финансиите и на маркетингот, така да тоа беше мојот дел на почетокот од аудиокултура, да после тоа со идејата за оваков тип на презентација и представување на, на аудио премата и на звукот и на дури самата аудио култура во, во Скопје, каде што се осекаше дека може би фали вакво нешто, мислам дека имав доста голем допринос со идеите, со организација, со комуникација и така натака. Понатаму, кога концептот на аудио култура се поткрена малку на повисоко ниво, или, или па обратно, можеме да го кажеме, кога идејата беше навистина добро прифатена, веќе се приклучија и во концептот на аудио култура, и поддржувачи. Е тоа е многу битно за да го кои што да, еве не мора да кажуваме имиња, меѓутоа без поддршка на надворешни страни ова тешко би било да се одржи, меѓутоа па таа поддршка не е невозвратена, него мислам дека ова стана добар концепт за презентација и на корпоративни вредности. Така, точно така. Што мислам дека е стварно и за благодарност, а и за поттик да што повеќе компании се вклучуваат во ваков тип на проекти, затоа што мислам дека од овде се гледа дека допринесуваат за многу сфери. Така, ти ги гледаш подкастите, ова е, е еден од 12-ти подкаст, 12-та емисија, така е планирано да биде, не знам дали ќе биде 12-та, ама треба да биде 12-та. И ќе видиш дека не сите тие подкасти предходни, со артистите, со уметниците и со чинителите на современата македонска джез сцена разговараме како не постои поддршка од приватниот сектор. Напротив, јас сите ги убедувам дека приватниот сектор
и те како дава пари и има поддршка во, во културата, но генералниот проблем или оне главниот проблем кој што ние го живееме во изминатите 10 години имаме масовна естрадизација во културата. И уствари дајните пари или средства од, од фирми или од, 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 корпора, од корпорации не завршуваат кај вистинските уметници, туку завршуваат во естрадата. И тука е проблемот. И многу добро кажуваш ти затоа што овој проект ваш продуцира или создава култура, современа култура. И токму точно е најден начинот на кој што треба да биде поддржан како концепт, како концепт кој генерира современа култура. Нешто со кое што ние како сцена треба во блиска иднина да се избориме е да покажеме и да докажеме на, на компаниите дека со тоа што поддржуваат естрада, не поддржуваат култура. И уствари мислам дека тука е, тоа е моје, се разбира лично, мислам дека тука ни е главниот проблем во кој што се уште не успеваме да ги насочиме парите кај вистинските, ајде, корисници, грубо кажам. Па, сега, тоа веројатно компаниите си имаат свој маркетинг сектор, си имаат своје истражување, опипуваат секако пулс каде сакаат да бидат вклучени и каде не сакаат да бидат вклучени. Масовноста и публицитетот веројатно се многу значаен фактор во кај сите компании. Добро е ова што го кажуваш, пошто млади луѓе ќе го гледаат подкастот и да видат како усвари треба да се стигне до до средства. Па, можеби. Да, и сега сакам да кажам, веројатно има да стигна до бројките до масивно да, масовност. Веројатно кога би се ставило од аспект на, на корпорациите, па заради тоа што и доаѓам до некаде од таков сектор, би, би го разбрал тој концепт заради тоа што во нивната цел е да пристапат веројатно до многу поголем број на, на публика, аудиториум, гледаност, посебно во време на социјални медиуми се се мери во некои ричови и така натака и така натака, меѓутоа од друга страна и од моето лично искуство и силно верувам дека добар проект, добро представен проект, добар фидбек кон компаниите не е дека би поминало незавележливо. Така да мислам дека не треба само еднострано да се гледа и да се бара дека треба само некаква поддршка, меѓутоа треба и текако да се размислува како да се возврати на таа поддршка, заради тоа што секој оно што нешто поддржува, нормално е да се очекува одреден фидбек, а тој фидбек треба да биде добро разглобен, добро представен и на крајот на денот мислам дека мора да биде изреализиран. Така. Многу често мислам дека се случува дека луѓето, организатори или кој да е, кога ќе ги добија средствата, мислам дека веќе како да губат и одговорноста дека треба да реализираат нешто. Оно што јас сум сигурен дека за партнерството требаат две страни. Точно така, точно така. А тоа е еден концепт кој што еве ние како организатори на на Jazz Fabrica фестивал во, во изминатите 7 години го осетивме затоа што градењето на на еден фестивал, нели, истекнувањето пријатели е макотрпна работа, но кога ќе ги запознаеш вистинските пријатели или вистинските поддржувачи, тогаш знаеш дека секое следно издание и секое секоја наредна година на фестивалот само расте и има нагорна линија, така да, да. Така, аудиокултура бил и на некој од очекувања, очекувањата се, да, но, но и секоја што е в поддршка треба да се возврати. Па да, аудиокултура беше на, на петото издание. Да, не знам точно на кое беше, меѓутоа и таму ете јас, па од спротивен агол, знам дека сакавме одреден и го добивме одредениот фидбек, не бевме само некое лого поставено нешто, меѓутоа имавме можност, имавме интеракција, имавме присуство и така натаму. Така да веројатно секоја компанија тоа го бара. Веројатно нели помина и кризен период, економска криза, компаниите се насочени кон максимизирање на, на профитите, тоа е факт. Меѓутоа би ги поттикнал и стручни економски за джез би ги поттикнал и компаниите да, да бидат присутни во културата заради тоа што не е нешто што е незабележително, него мислам дека може да најдат и добар начин за презентација и да бидат дел од чинителите на развојот на културата. На првото прашање никако да ми одговориш,
Како се зарази со музика? Наедноставното прашање. И каква музика сака Михаил да слуша? Знам дека сакаш джез да слушаш, но покрај джезот... Јас сум заразен со музиката од брат ми. Јас, ние легнувавме и станувавме со... Некојаш не беше ни стоп стиснато на неговото дугме на појачалото. Цело време се слушаше музика и се слуша додека живеевме заедно. Иако никогаш не сум бил некој... страстен слушател на музика. Многу сум почитувал и многу сакам да одам на концерти. Сум бил на многу концерти, повторно веројатно како делот, иницијативата и животот на Веселин како поттик во музиката, сигурно и заради тоа. И оно што приметуваме е дека многу сакам во суштина да гледам концерти. Не само во живо, него да речеме повеќе би сакал да гледам на DVD лајв концертот колку да слушам, така да веројатно таа тој настав во живо ми буди некакви интересни чувства и емоции, така да веројатно тоа е делот како да речеме сум навлезен во музиката, иако уште би рекол дека не сум многу јас навлечен. Повеќе го правам тоа организацијски, комуникацијски, идејно, меѓутоа да, сум во музиката. Добро. Фер одговор, иако требаше 5 прашања предходно да ти поставам, за да стигнеме до одговорот. Така, јас кога го правев концептот за подкастот, сакав да има еден собственик на клуб, ќе го наречиме современ алтернативен простор, но сега ти поставам едно прашање. И пробај да ми одговориш, ама искрено. Јас сум организатор на овој клуб. Чекай сега. Колкава е мокта на алтернативната... Морам да ставам ночер. Тоа е тоа. Колкава е мокта на алтернативната сцена, значи каква, пошто е алтернативна сцена, по поглед на афирмирање и актуализирање на джез културата во Македонија. Што мислиш, колкава е влијанието на аудиокултура во... Па, јас формирање? Мислам дека стана големо. Сега може би делува малку нескромно, меѓутоа, од интересот што се појавува кај луѓето, од фидбекот на публиката и од исполнетоста на секој настан или да речеме на било каква објава за настан, колку брзо се резервира, веројатно имаме некакво влијание, а тоа влијание може би е сплет на околностите овде, убав амбиент, добра музика, добар звук, добра култура, меѓутоа, па тоа веројатно се и предуслови за да се развие и музичката сцена. Се случуваат и други настани во Скопјево, не дека ние бевме иницијатори на ова, меѓутоа, некако имам впечаток дека джез музичарите некако во овој временски период најдоа доста места каде што се представуваат. Дури на места каде што претходно било незамисливо да се свири джез, се свири, дали тоа е некаков светски или скопски тренд на слушање на таква музика, не знам. Меѓутоа, мислам дека не секој љубител да отиде на концерт во концертна сала и да слуша специјално джез, посебно што знаеме дека многу често джезот знае да биде и малку тежок за слушање и не доволно прифатлив за целокупната широка маса. Тука веројатно ќе се судриме во различни стилови на джез, така да. Да, ама различни... ама дали се нуди тоа доволно е второ прашање. Нема толку многу джез фестивали, джез настани, да речеме во Скопје, можеби се два во текот на годината? Не. Во Скопје? Не. Колку? Многу повеќе се. Многу повеќе. Ќе стигнеме до тоа прашање. Ако дај Боже, прашањето колку има джез фестивали активни во Македонија, дали знаеш? Јас сега во Скопје спомнав. Дали знаеш во Македонија колку има вкупно активни джез фестивали? Па не би рекол дека има повеќе од 15. Не, 10. 10 се? Епа, добро, во Скопје значи се 3. Колку од пола се во Скопје. Да, али пак ќе кажам, не мора да значи дека секој човек сака да присуствува во таков тип на атмосфера и амбиент. Затоа алтернативната сцена и затоа оваа сцена овде, да речем, јас можам да зборам за аудиокултура, предизвика големо влијание заради тоа што овде луѓето поред музиката се осеќаат комфорно, се осеќаат социјално обкружени. Ама има многу силен културен импакт. Па, самото место и изборот на музичари кој што го правите и начинот на кој што носачин на звук се прават промоции, изложби, фотографија, ако погледнеме лево-десно, значи имаме фотографии, тие се предпоставаме од ранта што се фотографија. Да. Така да има многу силен културен импакт во општеството во моментот, што
сакали или не, треба да си признаеме дека е феномен, како што кажа на почетокот. Така излезе, така личи дека е феномен, пак ја кажам, не случајно се случува настаните и што е најинтересно, не се само музичките настани, заради тоа што веќе луѓе многу често го поврзуваат само со музичките настани, меѓутоа mm-hmm. овде се случуваат и други настани, презентации на книги, изложби, луѓето од уметничката фила се вртат тука, овде може да дојдете на едно обично кафе да сретнете многу интересни луѓе и со нив да направите нешто многу. Тоа беше зборот. Да, и тоа е убаво. Како culture hub што ги викаат сега. Да. Моментално. Моето следно прашање ќе биде поврзано со Министерство за култура и нивните повици за афирмација на современата уметност. Во нивните повици имаше еден делен сегмент кој што стимулирање и афирмација или промоција на алтернативни места или откривање нови сцени, некако така беше поставено, за кое што јас лично сметам дека тоа беше еден пресликан модел од некоја високо развиена земја, затоа што реално кај нас за да ги однесеш на планина треба со хеликоптер да ги носиш луѓето за да имаме таква алтернативна сцена. И спрема тебе, колку е добро или колку е паметно кога главниот државниот сервис кој што располага со најмногу средства и сите овие алтернативни сцени се до некаде поддржани или не се поддржани, како например во вашиот случај. Што би значело, сега фигуративно зборуваме, што би значело за аудиокултура кога би добиле еден таков импакт или проект како аудиокултура? Значи, не велам дека мора да биде аудиокултура или ваквиот концепт, каде што наместо еден концерт неделно би имале два концерти неделно, каде што повеќе македонски домашни музичари би настапувале, вместо еден концерт би имале два концерти, и каде што би генерирало и државата знае каде ги дава парите, и артистите настапуваат, свират, заработуваат, и од друга страна се зголемува нивото на креирање на културни настани. Што мислиш, колку беше паметно да се трошат пари во такви алтернативни сцени каде што реално се прават 2, 3 или 4 концерти на годината, или еден или да се поддржат концепти кои што генерираат, еве слободно кажа, преку 30-40 концерти и повеќе настани. Секоја недела има нешто се случува тука. Спрема тебе. И колку би од страна на промотер, колку вас би било полесно кога би располагале со таква поддршка државна, од државниот сервис? Па, не си размислувал на оваа тема? Не сум размислувал многу на оваа тема. Веројатно, насоката, иницијативата за поддршка на алтернативни сцени, па макар биле и на планина, веројатно се добри, заради што сепак се некаква иницијатива. Не можам да оценам колку средства и како се трошат и дали тоа се бесполезно потрошени или не, меѓутоа веројатно има некои попаметни од мене што оценуваат како сето тоа да се изреализира. Многу би било добро да повеќе сцени такви функционираат, да бидат поддржани заради тоа што веројатно се тоа има некакво влијание. Е сега, колку е големо и колку е вредно за потрошените пари, тоа секогаш ефектите се може да се измерат на крај на годината, па календарски кога се заврши. Обично така се мерат потрошените пари, меѓутоа не се мери ефектот. Веројатно тешко може да се измери ефектот. Како што кажав и претходно, не секој човек сака да присуствува во концертна сала или не на секој му е битно да отиде на некоја планина да слуша музика. Можеби општо музика да треба да биде многу, ако се онака како кажуваме тоа дека планина мора да е планина, може да биде некое место и надвор од Скопје, во некоја ливада, некое убаво место или било што, меѓутоа не секој е навикнат да отиде на такво место, не секој сака да го потроши толку време за патување за да слуша музика. Само да кажам, музиката и културата можеби треба да бидат поблиску и подостапни до луѓето. Така да, може би... Многу добра поента. Музиката и уметноста да бидат подостапни за луѓето. Да, заради тоа што, по она што јас го гледам тука, на луѓето овде ми е достапно да, да дојдат. Излегуваат од дома во нормално време, седат тука, ние инсистираме дури и настаните да бидат кратки, до максимум еден саат, за да
уживаат вистински и да си отидат или да си продолжат со, со други активности. Така да, може би во тие проекти за Министерство за култура може треба да се размислува за што повеќе поддршка на, на некои овакви сцени. Проблем е што ова се сепак комерцијални објекти и тука секогаш постои можност за тумачење различно како тоа се троши или не се троши, меѓу тоа и ако има добар механизам за контрола, сето тоа ама, е нормално. Во делот на креирање на програмата, значи користењето на ваквите места е многу битно, затоа што ова е веќе разработен модел. И тука секоја инвестиција тука е јас повеќе би реализиран проект и проект кој што генерира култура и кој што ќе биде на многу високо ниво оценет и од критика и од јавноста. Така да зборот ми е тоа не се фрлени пари. Никако не се фрлени во ваквите концепти. Така е, така. И не велам во финансиска еве или некакви ресурси зборуваме. Значи зборуваме за делот на креирање на програмата поддршка. Не во овој комерцијалниот дел продажба на пијалоци и во другото. Зборуваме за музичарите. Дури вака на за да биде јасно за да. Вака за мене на прво ми доаѓа дека јас не сум во музичката фела и од аспект на музичарите, но можеби е подобро Министерството за култура да ги поддржува и да ги помага музичарите да видат што почесто и поприсутни. А може би они некој одлучат на која сцена сакаат да настапат. Меѓутоа, да ги има, да можат да го заработат својот хонорар и она за што живеат, а да бидат присутни блиску до луѓето. Може би и тоа е некој концепт на нормално функционирање. Дека има простор за поддршка и за развој на културата и нешто што мора да се поддржува е културата. Заради тоа што Скопје е облеано со... Со некултура. Со таа другата култура. Да. Добро, еве, мислам дека начнавме една многу интересна тема, тема која што во овој момент можеби ќе му изгледа далечна на тие кои што го гледаат подкастот, но јас секогаш велам плодовите, случајот со мене е таков, плодовите ги гледам по 5 по 10 години, така да за 5 до 10 години, а ако има некој паметен побрзо да го направи тоа, ќе му бидеме благодарни и зборот ми е инвестирањето во ваква сцена, во вакви проекти, многу побрзо ќе генерира културен, ќе има многу повисок и многу посигурен културен ефект. Е, сега, го спомнавме, Life at Аудиокултура, ама вие имате, т.е. ние заедно имаме еден проект кој што вели поддршка на млади джез музичари од Универзитетот Лузе Делче во Штип. Да. Нели подпишавме меморандум за соработка, е малку на тој дел, затоа што е многу битен, бидејќи не само што ги промовирате и ги поддржувате афирмираните и докажаните джез уметници од државата, туку аудиокултура подаде рака и на тие студенти, джез музичари кои што допрва дојат и допрва ќе бидат дел од оваа сцена. На тој проект сум некако особено горд и на реализацијата и идејата на тој проект па најдена стварно екстра позитивен фидбек од сите страни. Дури кога ти ја пренесов идејата, прво ти беше презадоволен од идејата да после тоа нели кажавме дека тоа треба да се одвива на институционално ниво, така да го пренесовме тоа и на универзитетот во Штип, за да тоа се реализира во рамки на институција и се виде дека фидбекот и од рамки на институцијата е изузетно позитивен, а е позитивен со намера да отвориме пат и да поттикнеме млади музичари. Имаме многу музичари кои што веројатно тешко ногиат и сцена и публика, заради тоа што па ќе кажам, нашава публика некако е навикната да оди само на комерцијални имиња, само на нешто познато. Многу ретко се случува да некои млади деца застанат и свират некаде и некој да им обрне добро внимание. Веројатно они поминуваат низ процес на едукација кој што е многу сериозен, но се спремни музичари, меѓутоа и сцената да настапат е веројатно и практичното искуство е многу големо. Така да во целиот овој концепт кој што се покажа како доста успешен тука во аудиокултура за презентација на музиката, на културата, на етаблирани музичари, решивме дека е стварно добро, па дури и општествено одговорно да дадеме поддршка и на младите. Во овој случај сега е директно на ниво на соработка со Универзитетот од Штип. Отворени сме за било кои млади музичари и дури го поттикнуваме тоа без никаква преселекција за со кој соработуваме и како соработуваме, меѓутоа
се гледа дека и овде на оваа сцена и младите музичари се поддржани од сличната или иста публика со истото внимание, а што најинтересно мислам дека воодушевувањето е уште поголемо кога свират младите музичари. До сега имаше, ние се договоривме да во текот на 2024 година има 5 концерти, до сега нели се реализираа 3, остануваат уште 2. Да, имавме спектакуларно завршување на половината од сезоната. Да, навистина. Навистина беше добар концертот и можам да ти кажам дека студентите посебно се спрема онака, ако дават секогаш 120%, тоаш дава 150%. Се гледа дека оваа сцена, се гледа дека оваа сцена и дека името Аудио Култура е некаков, можам да кажам, мал предизвик за музичарите, веројатно уште поголем и за младите музичари, заради тоа што знаат кој настапува тука, не дека тоа е сега некој се чудо, меѓутоа стварно малте не сите македонски етаблирани, па дури и неколку странски музичари имаат настапувано тука. И дури од Бразил има. Да. И се гледа дека сцената е до некаде захтевна, од аспект на тоа што публиката е многу блиско, публиката многу внимава, тивко е многу, така да е предизвик за да се настапи. И мислам дека на младите музичари е малко од малку добар поттик и од практично искуство, и од аспект на тоа дека ќе се појават некаде, се снима и за нив, нели, останува архивата, останува записот, и убаво е да го добијат оној фидбек што го добиваат. Така, барам за сега. Пред да те прашам што ќе биде понатаму, сега ова ти го начинувам прашањето за да размислуваш. Исто поддршката која што ја давате на македонските джез музичари е и во продажбата на хардкопи, или продавате дискови, продавате плочи, и ајде малку за тој дел, како оди, знам дека сте застапници за ECM, за АКТ, така? Да, уште неколку значени продукцијски многу битни издавачи, особено за джез музика, тоа луѓето кои што се аудиофили, кои што ги купуваат плочите, го знаат, но ајде за гледачите на подкастот, да им кажеме дека тука можат оригинална плочва и ECM издание да купат. Да, како што се што е овде поврзано со музиката, немаше никаква логика да нема добра музика тука и добри плочи. Пак не навлеговме во комерцијалната сфера на продажба на комерцијални плочи, и покрај тоа што може би тоа е на наша штета, се решивме... Се што е поврзано со джес, на собствена штета. Се решивме да донесеме може би најпрестижни издавачки куки во сферата на джезот. ECM е, мислам дека, број еден издавачка кукија во светот. АКТ е исто така. Носиме плочи од ин акустик, кои што па се и референца во поглед на квалитетот на звук. Не збориме само за типот на музика, туку и за начинот на снимање и на слушање на тие плочи. Така да тоа се неколку значени продукцијски куки од кои што може да се набават плочи тука. Меѓутоа, тоа е она што е комерцијален момент и она што е за продажба. А кога веќе го имаме овој простор, би било тотално нелогично да не бидеме барем мала физичка поддршка на македонските издания. Да, имате од Скопски джез фестивал. Има од Скопски джез фестивал сите изданија и цединја. Имаш Art Melodist на ото море. Да. Со добро, посебно задоволство. Croatia Records исто така ги имавме и ги имаме тука. Со тоа што стварно сакаме да и потекнуваме. Да, ма и помагате на македонските музичари во продажбата, затоа што во ова современо време, дигитално време, каде што музика се слуша на клик 6 секунди, многу тешко и многу ретко, нели, таа продажбата на хардкопи е многу мала. И да, фала ви, затоа што едно од редките, може би 2-3 места со Скопје останаа што продава. Со самото тоа што еве социјалните медиуми имаат некакво влијание, најмалку што можеме да направиме е да поттикнеме и да споделиме некогаш одредена информација. Самите настани на джез музичарите македонски тука во Аудио Култура се повторно некаков поттик некој од овие луѓе тука да се свртат и да се купат нешто за некаков спомен, или некогаш некој од музичарите што настапува па има и својот CD, па луѓе добиваат со автограм. Така да и тоа е дел од културниот феномен. И како порано се примаше или се живееше музиката, точно така, одиш на концерт, си купуваш плоча од артистот, ти ја потпишуваш. Ама сега потпишана. Си изгубени тие вредности. Михаил, младите или ајде, нема да речам децата, ама младите поинаку
начинот на слушање на музика. Тоа е така, сашо ми меѓу тоа веројатно сите ќе мора да се прилагодиме на некои промени, технологијата е таа и е нормално младите луѓе, веројатно они дома не наследиле грамофон. На крајот на денот сега си купуваат нови. Да, сега веќе е тренд, сега се купува. Да, сега. На крајот на денот и да бидеме реални, затоа и е поттикот кон Министерство за култура или кон било кои приватници да поттикнат развој на оваква сцена, е особено што, да ги подржуваат издавањето на хард копи, затоа што на вистина многу да, многу чини. И нашата култура не е толку многу висока на слушање музика или на купување на музика. Да, и финансиската моќ наша е помала, па веројатно може би странство е полесно да се купи некоја CD или плоча, ајде CD-ињата не се ни толку посебно скапи, нити па плочите се скапи, меѓутоа сепак стандардот е стандард и дали кајна за наши услови плочите се навистина се, скапи се скап. И знаеш, мислам ти пошто кажа дека економист си, кога ќе имаш издание од 200 плочи, кога ќе имаш издание од 2000 плочи, знаеш дека цената на плочата би била кога друга, е 2000 е една, кога е 200 плочи издание е сосема друга и уствари ние она што го правиме, еве јас можам да кажам личност во мојот случај е издавање на плоча само за колекционери, таков тираж е, многу мали аудиофили, луѓе кои што навистина сакаат, навистина додека може да се заработи или може да се живее од тоа. Факт е дека тоа не е бизнис, кейс издавањето и продавањето на плоча, меѓутоа ети ти како музичар веројатно најголемата сатисфакција е да го имаш во рака своето дело на плоча. Е сега тоа треба веројатно некако да се најде механизам да се подржи и да се реализира и да се поттикне. Да. Мирко Попов беше еден од да, благодарам. Просто имавте издание, да. Владан беше на вашиот беше на подкастот и кажа дека да. Можеш да кажеш збор за два за тоа. Да, тоа беше посебен проект надворот. Оно беше лайф во аудиокултура, меѓутоа лайф е аудиокултура. BMG еден концепт, да. Ова беше се викаше кревардарот сесии во аудиокултура, заради тоа што како носители на типот на музика беше кревардарот джез. Джез фестивалот. Да. Джез фестивалот. Да. Ние сакаме джез фестивалот да го пресликаме, кога го нема джез фестивалот да биде тука. И повторно со поддршка од комерцијални компании, решивме да ќе правиме еден концерт во месецот од тој тип на музика и на концерти кои што Мирко Попов и Владан Дробицки беа како предлагачи на типот на музика. Секој настан се снимаше во живо, аудио записот се снимаше во живо. Да, на крајот како едно заокружено дело. Компилација беше. Да, направиме компилација од сите настани што беа тука во живо по една песна, се ставија носачот на звуки. Тоа е дело што ќе остане. Ето, трајно, сме направиле нешто што ќе остане и за нас, меѓутоа и за сите музичари, беа со огромно задоволство која ја имаа таа плоча во своји раце. Така да, ете, мал чекор, ама направивме нешто. Тоа е многу убав проект и може би во иднина треба да се преслика и може треба да се размислува да се повтори со некој друг джез фестивал. Се да. Е, сега, дали знаеш колку има джез фестивали во Македонија? Кажавме дека се, 50, да. Јас ќе ти ги прочитам. Јас знам дека има во Битола. Во Велес. Ќе стигнеме и до него. Битно е за гледачите на подкастот да знаат дека джез културата во Македонија има корени многу, многу подобна. Например, имаме Скопски джез фестивал, кој што има 42 издания во континуитет и тоа за една мала држава како Македонија е фасцинантна бројка. Да. И посебно квалитетот и реномето кој што го има Скопски джез фестивал во европски па и во светски рамки е нешто со што треба да се гордееме сите ние како мислам дека како да. Македонци. Джез фестивалот мислам дека е едно од обележијата на Скопје, ово мислам. Не знам јас дали ти кажував, ама ајде пошто е подкаст можам да ти кажам. Не сме на телевизија 7 минути па мора да завршиме брзо. Јас тоа ни донесе некакви стари материјали и ги разгледувавме на факултет и излезе книга хронологија на Скопски джез фестивал првите 20 години. И кога ќе видиш какви ликови и какви музичари настапиле во раните години, значи во четвртото, во петото издание бил Фрисел како дете свирел, сега во моментот е најголемиот или најпознатиот. Мислам дека има некој плоч. Има како да. Нема. И сега кога ќе направиш паралела, значи луѓето не само што во моментот се големи, значи имале визија тоа како тоа да порасне, како значи и во самите стартови, трето, четврто, петто издание настапиле
многу сериозни имена кои што денес се лидери или се оние стожерите на најголемите светски джез имена. Значи, фестивал кој што е направен со многу голема визија. Така да, браво. Секој чест, фестивал, да. Офест има 23 издани и тој е во континуитет. Треба да дојде некој од организаторите на подкастот и ќе кажи за ова. Да. Така, нареден е Астибо джез фестивал во Штип, има 14 издани. Али си бил некојаш? Не, во Штип не сум. Епата, јас ке те носам. Може. Прилеп джез викенд има 12 изданија. Денес се джез копије 8 изданија, тој е во Ибни Пајко, знаеш, Сдруженија на джез музичари што го прави. Джез фабрика фестивал Битола 7 изданија, а ти си учествувал. Значи, аудиокултура е и партнер секоја година на джез фестивалот во Битола. Куманово джез фестивал 7 изданија со прекини. Си бил Куманово? Сум бил. Добро. Тетово джез фестивал 6 изданија. Си бил? Не сум бил. Епа, јас ке те носам. Кај Вардарот джез каже, имав ти со работка. И со работка и сум бил на тоа, да. И 10-ти е Арт Генератор Велес, тоа е еден нов фестивал со 2 изданија. Мислам дека сега ќе биде третото. Тоа Велес. Да, Сашко го организираше така? Да. Славчо, да. Да, супер. Си го посетил? Не сум го посетил, разговаравме со него за ентузијазмот, за идејата, за напорите за организација на тој фестивал, кои што се веројатно слични напори како и твоите што ги имаш во Битола. Сите сме ние слични во напорите, знаеш, пошто да. Кога станува збор за джез, се е слично и се е тешко. Веројатно. Добро, ајде, уште неколку прашања. Што е идно? Што е следно за аудиокултура? Сега во овој период летни одмори, знам дека се прави пауза, да, на есен пауза. Се стартува. Продолжуваме со студентите уште 2 концерти, тоа да. со работката со Гоце Делчев, нешто ново. Life at аудиокултура. Веројатно не можеме да измислиме некоја топла вода, меѓутоа добро е да го продолжиме ова што го има заради тоа што сите, функционира. Да. Пак ќе кажам, не се стремиме кон измислување на некоја топла вода. Сакаме да слушаме музика, сакаме да презентираме музика. Добро, можеби нешто ќе има ново, оригинално, за кое што... Јас сум сигурен дека ќе се нарадиш нешто. Ова е концепт... Иди искрен сега, подкаст е ова. Концепт кој што до декември ќе се одвива во ова темпо, значи ќе имаме уште 2 настани со младите студенти, кои што едва ги чекам да ги реализираме и уште со динамиката со која што имаме предвидено, заради тоа што Life at аудиокултура е со точно утврдена динамика, со точно утврдена програма, ќе има уште 6 други настани до декември во Life at аудиокултура. Веројатно после тоа ќе се родат нови идеи, нови концепти, рано е за да ги откриваме. Најбитно од се е да продолжи културата и музиката да се сее во ова мало парче и за овие луѓе. Така, е сега, бидејќи не си джез музичар, ова прашањето на менето за джез музичарите, а ќе го свртиме малце поинаку, кажа дека си економист, така? Да. Кога не би бил економист, Михаил, што сакаш да бидеш? Или што би бил, Михаил? Нешто што ти сакаш да бидеш? Па, порано спортував многу и веројатно сакам да бидам спортист. Музичар се уште. Не, меѓутоа... Како спорт? Играв кошарка. Значи, да, кошаркар. Да, а на музичарите стварно им се дивам на веројатно стилот на живот вака од надвор што изгледа пред публика, го прават она што го сакаат, уживаат, импровизираат, свират, задоволуваат широка маса на луѓе, им прават да се отргнат од своите онака секојдневни проблеми или не, така да се воодушевувам и на музичарите. Меѓутоа никош не сум имал амбиција, езда како мал одев на некој пијано, ама тоа бев многу мал. Да. Значи рековме кошаркар, добро. И последно прашање. Мислам дека ни помина многу брзо времето. Да. Епа, добро. Што би му порачал на младите во делот на она твојата професија, она што значи менаџирање или продукција на джез клубови или клуб како аудиокултура? И што би му порачал на некој утре кој што би дошол и би седел на ова столче и не дај Боже јас да бидам од оваа страна, затоа што ова со подкастите е многу интересна работа. На младите, не само на
музичар или на организатор или на било што, би им препорачал дека треба се работи многу за да се постигне нешто. Веројатно не се станува ни толку брзо музичар, веројатно треба да вложат малку повеќе енергија, малку повеќе свирки, веројатно не секогаш да ги носи брзата да заработка. Да веруваат во концептите што ги имаат во музиката која што ја прават. Да, да веруваат и да пробуваат да ја представуваат почесто и пред добра публика. Веројатно тоа е тешко да се најдат места кај нас за представување, така да веројатно музичарите си имаат свој пат кој што го следат. Некој што би требало вакво нешто да организира, каде што јас случајно почнав да го... Тоа ми беше прашањето, за некој кој што сака да се занимава со продукција, оти генерално, кај нас на сцената, не ни недостасуваат музичари. Имаме толку многу оригинални проекти, толку добри джез музичари, толку убави проекти. Може би, она кое што недостига е луѓе кои што би се занимавале со продукција на тие проекти. Или кои што би ги менаджирали и би ги продавале. Тоа не е лесно. Тоа звучи грубо да ги продаваш. Тоа не е лесно воопшто и покрето што да речеме овде, кога ќе дојде некој човек, како дел од публиката, гледа овде функционираат 50 луѓе, музичарите доаѓаат, свират, меѓутоа не... Се е наместено звукиво, ама назад не знаеш што се слуша. Да, никој не знае колку пропагација има за цето тоа, колку организација, колку телефонски повици, колку усогласувања, колку менаџирање на сите тие луѓе што доаѓаат. Така да баш онака не е воопшто лесно и не е easy job, него веројатно треба љубов, треба да си во тој концепт на комуникација со многу луѓе, со различен тип на луѓе, музичарите секој различен, уметници се. Да. Не е ни лесно да се комуницира, а најтешкиот дел па може би е склопување на таа цела финансиска целина за реализација на сето тоа, што повторно бара идеја, бара резултат и бара добра комуникација и представување со може би надворешни соработници. Заредо што веројатно само по себе, во барем овде, кој што е мал концепт, не може на ова ниво да функционира без одредена подршка. Добро, мислам дека не беше кратко и јасно, беше малце долго ова. А која би била пораката за младите да веруваат во тоа и претпоставувам и да пробат, нели? Мора да се проба, затоа мора да се проба, ако ќе се проба, треба да се даде многу енергија, максимумот, да. Да, заради тоа што ништо во ниједна сфера не доаѓа толку лесно. Така да веројатно секој го знае тоа, се треба труд. Да, добро. Михаил, ти благодарам. Ми беше чест. Мислам дека ќе биде малку и потешко, меѓутоа имаше што да. Ти дојде спремен, подготвен за да зборуваш. Јас се потрудив да ги направам прашањата да бидат блиски до твојот профил. Се надевам дека успеав и се надевам дека ќе им биде интересна и оваа серија, малце поинаква. Затоа што промовирањето и продукцијата на джез концерти, акти и лајф евенти е многу битна за да имаме сериозна джез сцена. И мислам дека во иднина доста луѓе ќе пробат да го следат твојот пример и да направат успешни концепти. Да се надеваме, затоа што никак има што повеќе места за настап и за представување на македонската джез уметност, толку по-добро за сите нас. Конкуренцијата е секогаш добредојдена во било која сфера, не збориме само за конкуренција финансиски сплотена, туку добро и за музичарите да гледаат дека некаде се случува нешто, да се трудат да бидат подобри, организаторите да се трудат да бидат подобри, да направат подобри услови, да се обрне повеќе внимание на звукот, на просторот, на акустиката, на сите работи, така да мислам дека тоа е здраво да се проба да се следи и тоа ќе допринесе сигурно за подигнување нивото на музиката и на културата. Фала ти, ми беше задоволство што бев дел од подкастот. Фала и тебе.